Еве веќе овде сум втора вечер, протестирам против оваа влада, бидејќи како млад човек сметам дека со оваа влада овде нема иднина, значи искратени се сите демократски права, младите си одат, протестирам за подобра моја иднина, за подобра иднина на сите и ќе останем овде се додека премиерот и цела влада не се дадат оставка. Шетам из градот како зомби. Чајно паднати бомби. Па добро, луѓе, каква е оваа ситуација? Каква е оваа ситуација? Каква е оваа ситуација? Каква е оваа ситуација? Таква е оваа ситуација. Јас како млад човек и днината овде не си ја гледам, затоа решив да дојдам и да протестирам овде трета вечер поред со цел оставка на премиерот и неговата влада и на овој тоталитарен режим. Се со цел за моја подобра иднина, за исто така младите генерации, моја возраст и помали од мене, кои што за да се ја најдат својата иднина овде, мора да дојде до радикални промени во Република Македонија. Ништо против ВМРО ДПМ како партија, имам против врвот и односно врхушката на ВМРО ДПМ кој ги води во ова лудило и си го тера својот филм, односно си го спроведува својот режим. Тука сме, не се откажуваме, поупорни сме од него, да се знае, нормално, и се бориме за нашите права, се бориме за Македонија, пред се. Културата, уметноста и театарот. Затоа што не сакам да работам во онаа зграда овде.